Поставувањето на оваа голема цевка и така наречениот мерач на проток е причината зошто денеска чешмите на штипјани се суви и ќе бидат до доцните вечерни часови. За што всушност се работи? Се врши адаптација на филтер станица за добивање на вода од хидросистемот Злетовица, значи се монтира мерач за проток на водата од хидросистемот Злетовица со адаптација целосна кога ќе се заврши сета оваа активност. Што со адаптацијата добива не само филтер станицата, но и градот? Кога ќе почнеме да добиваме вода од хидросистемот Злетовица, ќе имаме нови 300 литри во секунда вода, нова вода, и со тоа верувам дека во наредните 20 до 30 години ќе немаме проблем околу недостаток на вода. Со овој зафат, Штип добива два системи за снабдување со чиста вода за пиење. Постојниот од Рени бунарите и површинска вода од хидросистемот Злетовица. Како едниот со другиот се синхронизирани? Дали во случај на дефект на едниот, штипјани ќе мора да чекаат активирање на другиот систем? Не, напротив, ќе имаме предност. Значи, секој пат ќе имаме, ако едниот затаи, да го вклучиме другиот систем на водоснабдување. Од какво значење е овој зафат за општината и кој е апелот на таткото на градот до сограѓаните? Ова значи дека ќе добиеме практично алтернативен систем за напојување, за снабдување со вода, така да ќе можеме да ја користиме по потреба и водата од хидросистемот во догледно време и секако она што го имаме како постоечки систем на снабдување со вода. Апел до сите граѓани да бидат стрпливи, да бидат трпеливи и практично на овој начин ќе овозможиме поголема функционалност на филтер станицата. 4,5 милиони евра тежи проектот за оваа активност. Парите се на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, а системот ќе се активира за една година.